веќе се помалку и помалку има потреба за најави и за објаснување. Знаете дека терминот од 17 часот и 45 минути секој вторник е дедициран за моја сторија. Директно од студиото на Europe House во Скопје. Продолжуваме со нашиот поход во одговори на прашањата кои што ги засегаат младите и им го диктираат начинот на функционирање и на живот. Се надевам дека приметите дека реков European House во Скопје, заради тоа што минатата недела се отвори уште две локации на Europe House. Едната е во Крива Паланка, а другата се отвори во Струмица. Овие два града ќе имаат можност да се информираат за европските фондови, за образование, за култура, за други прашања што се поврзани со Европската Унија, така што браво Струмица, браво Крива Паланка. Со здравје да си ја користите. Минатата епизода разговаравме за закон за младинско учество и младински политики. Дали се почитува законот, докаде имплементиран, се опфатија такви теми, мислам дека можеме да погледнеме прилог како поминавме минатиот пат. Предходно имавме голем број на политики кои што беа директно насочени за младите, но некако младите изоставуваа во тој процес на креирање. Не се спроведува законот како што треба, во смисла на тоа дека се пробиени голем дел од руковите кои се наоѓаат внатре во самиот закон. Оставивме малку поголем простор да се прилагодат институциите на државата во насока на тоа да почнат и општините сами да почнат да го спроведуваат. Отварањето на канцеларијата за млади требаше да се случи за една година во секоја од локалните самоуправи. Нашата платформа на Ви Балканс, поддржана од директоратот за проширување од Европска комисија, ги прави надзор на овие активности што произлегуваат од младите за младите во различни сегменти. Било социјални, било за климатски промени и така понатаму. Како да се вработам, каде да се вработам, кога да се вработам, колку ќе ми биде плата, што треба да завршам за полесно да се вработам, тоа се само прашање на кои што младите заглавуваат кога станува збор за овој проблем. Невработеността во Македонија кај млади од 15 до 24 години изнесува 17,1%. Кај повозрастното население тој процент е уште поголем. Предпоставам дека веќе сфативте дека денешната тема е невработеност. Пред да ги представам денешните гости кои што се инволвирани, кои што се експерти во оваа насока, би сакал да погледнеме еден прилог за да видиме за што точно ќе разговараме. Безброј прашања, безброј одговори, недоречени ставови кај нас младите за темата вработување. Сакам да работам, како да се вработам, кога да се вработам, ама каде? Сакам поголема плата, не можам да најдам. А што всушност сакам? Заклучок. Нема работа. Невработеноста е проблем. А што е невработеност? Невработеноста е глобален проблем во светот, не само од економски, туку и од социолошки и психолошки аспект, особено помеѓу помладата популација. По дефиниција, невработено лице е секое лице постаро од 16 години, кое не учи, студира или посетува обука, активно бара работа, но е без работа. Стапката на невработеност во една држава е број кој што се добива со делење на бројот на невработени лица со бројот на активно работоспособно население во државата. Кај нас стапката на невработеност кај младите од 15 до 24 години изнесува 17,1%, но во однос на својата старосна група е 34,8%. Зошто? Каде е проблемот? Образованието и стручноста? Врските? Партиските книжки? Преценетост? Одговорот е тука. Факт број 1. Понудата на пазарот на труд не соодветствува со побарувачката. Причина за ова е во следнава табела. Во нашата земја, младите најмногу се едуцираат за следниве професии. Дипломирани правници, економисти, наставници, социјални работници или воопштото средно образование. Економски, машински и хемиски техничари, конфекцијски техничари, продавачи, келнери и бравари. Но на пазарот се бараат други професии, и тоа IT инженери, програмери, градежни и машински инженери, електроинженери, архитекти, економисти за банкарство, графички инженери,
доктори по медицина специјалисти, градежни и машински техничари, графички дизајнери, кројачи, келнери, пекари и чевлари. Факт број 2 – потреба од познанства, така наречени врски. Факт број 3 – ниско вреднување на трудот. Факт број 4 – недоволна заинтересираност кај младите за програми, стратегии и помош за едукација, тренинг и вработување со цел нивна целосна инклузија во обштеството кои ги нудат разни програми и иницијативи како, например, Европски социјален фонд ESF, The European Social Fund и иницијативата за вработување млади UAE Youth Employment Initiative. Факт број 5 – перцепција за неминовност од партиска книжка. На првото столче до мене го имаме Александар Богоевски, раководител на одделение за високо образование, образование за возрастни и млади во Националната агенција за европски образовни програми и мобилност. Добре дојдовте. Потоа го имаме Даниел Веселинов, веб девелопер. До него е неговиот колега Александар Костов, веб и графички дизајнер, кој што моментално работи во Code4U. Потоа го имаме господинот Дарко Велков, извршен директор на вработување.com. Бојана Стефчевска, Отприлеп? Да. Не, Отприлеп. Бојана Стефчевска, виш соработник за односи со јавност, комуникација и меѓународна соработка во АВРМ и Јован Сталевски, председател на Сдружение на граѓани ЦФЕ Македонија. Добре дојдовте на сите, ви благодарам што сте денеска со вас, со нас. Да почнеме. Знаеме дека во врска со невработување се поврзани еден куп црни теми, сива зона е ова, дали ни требаат врски, дали ни треба партиска книжка, дали не сум доволно образован, дали не сум доволно способен, дали сум мрзлив, дали од дома не ме пуштаат, еден куп други работи. На почеток би сега да го прашам Александар Богоевски. Дали има одлив, кој ќе се рече, нели, од Македонија си одат луѓе, дали има одлив само на мозоци или има и на работна сила, односно, дали тие што си одат се претежно само високо образовани или пак си одат луѓе кои што наставно сакаат да најдат работа надвор? Генерално во Македонија имаме и одлив на мозици, меѓутоа имаме одлив на работна рака, меѓутоа тоа не е проблем со кој што се очува само нашата држава, тоа е глобален проблем, каде што во одредени сегменти имаме поголем процент на одлив на работна рака и на мозоци. Меѓутоа, одреден сегмент во одредени држави, начелни во поразвиените држави, истото се случува, овој процент е понизу. Има едно истражување, кое што е доста концизно, од колегите од Националната агенција за Erasmus Plus од Полска, каде што, иако првичниот впечаток беше во самата држава дека голем дел од работоспособното население и од делот од младите многу често се оцелуваат, најчесто во државите на Европската унија. Меѓутоа, согласно оваа анализа која што е спроведена, утврдено е дека и голем процент, повеќе од 80% од работоспособното население кое што емигрирало во одредени држави во Европската унија, се вратило и своите компетенции продолжиле да ги надградуваат во матичната држава и продолжиле да креираат одреден работен однос во одредени, во различни сегменти од општеството. Така да потребно е и во Македонија да се направи една конкретна анализа, да се види одливот на работна сила, меѓутоа и преку конкретно ќе кажам програмата Erasmus Plus, каде што голем дел на млади луѓе кои што ги надградуваат своите компетенции во делот на средното стручно образование и во делот на високото образование, своите дисеминацијата на своите резултати ги пресликуваат кај останатите млади луѓе во државата. Значи треба да се направи пресек колку од тие луѓе што се одат се враќаат во принцип. Да, дефинитивно треба да се направи една конкретна анализа која што ќе опфати одредена временска рамка, каде што ќе бидеме сите на чисто колку имаме одлив на работна сила и колку тоа влијае во општеството и во делот на навработувањето конкретно и кај младите. Дарко, како агенција која што функционира повеќе од 17 значи, години, ме интересира зошто младите се одат? По-конкретно, ви имате сигурно пресек направи. Ова е комплексно прашање кое веројатно е малце цели во термин што го имате, ама ми се свиѓа прилогот многу овој прашање имаше зошто си младите што си ги поставуваат, тој дел од прилогот. Сето тоа што они си го поставуваат се одговара во така наречен кариерен центар. Во кариерниот центар некој треба да им помогне да ги насочи во тоа време кога они ги имаат тие прашања, да им ги даде одговорите и на тој начин правилно да ги усмери. Тоа е институција некој кариерен центар? Кариерните центри по мене треба да бидат и во основните и во средните школи. И сега за жал, јас учествував, креиравме преку 70 и нешто кариерни центри.
тамо треба некој да ги води тие млади деца и да ги насочи на правилен начин и направи правилни тестирања, да им каже тебе те бива за овој факултет, за оваа стручна струка, за што и да е. Затоа што видете се, ние од кај тргнуваме? Од дома тргнуваме со признањата што ги имаат нашите родители. Ја прво што го прашав мојот родител што е тоа што ја треба да учам. Може он да ми каже, значи ја треба да знам зашто ми бива, така? Кога некој ќе ме усмери правилно, ќе го размислам тоа, пак се консултирам со родителите и одам понатак. Од тука тргнува све. За жал не успеавме да поставиме во ниједна институција кариерни центри. Имаше многу обиди од USAID еден период, се сеќавам. Наши мани се тоа. Јас сакам секогаш да бидеме зашто се доведуваме до овде, да си бидеме реални и објективни, дај да видиме за да се подобриме што треба да направиме. Сите кариерни центри, интернетот престана, мора некој да го донира. Не знам, компјутерите си ги зема некој луѓе, директор или учител и така натаму. Тоа преку 70 нешто кариерни центри се направи. Тие деца, на пример, немам поим дека функционирал, дека така постоело воопшто нешто такво. Тоа е веќе една прекрасна иницијатива, но таа може и утре па да се случи. Значи, затоа го кажам, тука е клучот зошто младите не знаат што да прават. Од основно не знаат каде се запишат во средно. Значи, не може сите во Јосиф Броз да се запишат. На крајот нема логика, нема потреба тоа едноставно, или не може сите да се правници како што еве идеш исто прилог. Во стручните спреми, значи фалат работници на Македонија, фалат работници на Македонија и фалат стручни образовани кадри со конкретни компетенции. И сега ќе се вратам зошто си одат. Целата приказна е едноставна. Прво дома родителите уште го имаме оној мит дека синко ти учи за да не работиш. Прво тоа не е вистина. Секој што учи мора да работи, не може да не работи и ќе работи многу. Да не се лажеме, децата мора да знаат дека успешните луѓе работат од 10 сати до 12 сати просек. И то без разлика што сака нека заврши. Втора работа е митот за странство дека тамо не знам што све ќе се случи ако отидат децата или било кој. Прво не е така. Условите тамо се исто така тешки и тука се тешки. Се сложувам со Александар дека ова е една глобална приказна каде што ги удира сите држави, не удира само нас и затоа значи од сегде има луѓе што патуваат. Родителите го имаат клучот. Родителите се тие кои што треба на време подобро усмери го детето да учи, не знам, компјутерски знаења да добива, да спортува, да значи работата со нив во тој период е клучна и пресудна е. Да му помогне правилно да се усмери, подобро биде најдобар музичар неголи да биде лош правник. Значи, грешиме. Лош правник е секогаш боља варијанта отколку најдобар музичар, мене ако ме прашувате, ама. Е, сега, но во секој случај ова не се само овие прашања, значи постои комплексно е целото. Друго се децата немаат самодоверба да работат на своите компетенции. Значи, прашањето за компетенциите не запира, тие нонстоп треба да учат, нонстоп треба да учат. Буквално е така. Ако не ми иде како математичар професор, ќе ми иде можеби како музичар што реков. Така. Ние мора да работиме на повеќе компетенции. Младите немаат шанса, не им се дава многу шанса, за жал, и при нивното аплицирање се обесхрабруваат. И они веруваат дека ќе добијат, не знам, горе малку полесна работа. За жал исто така се многу нереални во очекувањата. Не може одма да се почне со 800-900 илјада евра на првите интервјуа. Сум бил сведок каже што никакви компетенции нема, доаѓа и вика, ја не ги обвинам, они би да пробаат, нели? Но не може, ако нема компетенции, нема искуство, веднаш да бара плата на некој што стварно заслужува после 5-10 години такво ниво на плата. Добро, нели малку сумнително дека компании бараат 25 годишни искуство, а да не е човекот постар така 30 години возраст, на пример. Тоа е малку небулозно. Тачно. Зошто тоа се почесто и почесто го гледаме на Facebook, на мемиња, на Instagram, на такви работи, клип, прес клипинг и принт скринови од такви компании. Да го прескокнат оној момент кога во моментот кога треба они треба да работат да им помогнат на младите да бидат обучени за некакви знаења, не сакаат. Многу од фирмите викаат немам време. Затоа што таман ќе го научи, им го зима друг човек или не успева, нема време едноставно. И сега сака да го прескокнат тој период што не е добар, затоа што сами себе се лажат. Тука е целата работа, се лажат себе си дека може да најде некој кој што ќе биде одма. А ако најдат ќе го земат, ако не мора да обучуваат деца. Значи, таа обука нивна прави муабет за практична наста, практична за било како, пракса. Значи, дали ментор да му даде на некој што му е прво работно место, процес е тоа.
Значи не може он да се запознае прво кој му се сплати на фирмата да го обучува толку време за после тоа да си отиде на друго место детето. Мислам дека едно од решенијата е фирмите да имаат некакви субвенции за вакви чекори. Ке се вклучам тука, да. Ако има супер. Да, да, агенцијата за вработување на Република Северна Македонија има програма за практиканство, та една од најатрактивните програми која што се имплементира преку оперативниот план за вработување. И можам да кажам дека минатата година, 2020, околу 1500 млади луѓе до 34 години се стекнаа со практични вештини на работното место и на тој начин се многу полесно вработливи и можат да се вклучат на пазарот на трудот. Значи, таква програма постои која што се имплементира во моментот. Идеално би било место 1500 да успееме сега, не знам како се креираат буџети за такви тема, 15.000. Значи, кога тоа би било, сигурно фирмите ќе им биде полесно. Сега размислам гласно, нели? Да. Супер е, јас имам доста вработено така. Собствени вработени, зашто ги гледаш, од тројца си земал, двајца се добри и тие ги задржаш. Тоа е вистинскиот начин, да знаете. Што ги нуди програмата Erasmus Plus и направивме одредена анализа со колегите од Националната агенција, каде што вклучивме студенти кои што реализирале Erasmus мобилност или Erasmus пракса од делот на нивното вработување. Искрено податокот и нас не зачуди, каде што во првите 6 месеци од завршување со додипломските студии или пак со мастер студиите, студентите се вработиле, 80% од студентите кои што реализирале Erasmus мобилност или пак Erasmus пракса. Зашто ово битно? Ово битно бидејќи на европско ниво сите оние чинители во општеството, говорам во делот на образованието, дали се ученици, дали се ученици во средно стручно образование, дали се студенти, кога работодавецот ќе види, тоа треба се валоризира и кај нас во државата. Зашто? Бидејќи тој студент или тој ученик има веќе меѓународно искуство. Дали е тоа 3 месеци, дали е 1 семестр, дали е 2 семестри, сепак има одредено меѓународно искуство кое што покрај формалното образование има и неформален аспект. И не е случаен фактот да 80% од овие студенти кои што били реализирале Erasmus мобилност за кој што Националната агенција гарантира, се вработиле во првите 6 месеци. Без разлика дали тоа бил IT, дали бил дел од правен факултет и така натаму. Тоа е едно од клучевите, за да реков, комплексно е. Значи, само вработувањето и континуирано надоградување на компетенции. Значи, ја, ако сум правник, ја можам да видам и IT инженер. Односно, да завршам некаква неформална. Ние мора да ги форсираме младите луѓе да одат во тој правец. И не само една, него да не запира тоа. Само вработувањето, зашто од дома да не ме научи татко ми или мајка ми дека е добро да имаш собствена фирма? Па добро да имаш собствена фирма. Земете една Аустрија, да ви кажам, дека 24% од GDP-то на Аустрија е од патенти. Е од заштитени роялтис од патенти. Тоа луѓе кои што експериментираат, кои што пробуваат, кои што иноватори, заштитуваат, да, иновации и така натаму. Не се плашат. Значи, феноменално. И по тоа како се продаваат продуктите, значи огромни можности има сето тоа. Ние се стегнавме некако, наместо да ги отпуштиме крилата и да ги... Да си влезеш. Најлесно и најсигурно е. Јас позитивен пример ке морам и тука да дадам. Ние спроведуваме програмата самообработување, односно предприемништво. И во 2020 година, која што беше година тешка за сите, ковид, кризна година, да. 509 млади лица на возраст до 29 години се одлучија да станат предприемачи и отворија собствени бизнеси. И јас мислам дека оваа бројка навистина охрабрувачка, затоа што младите лица кои што сега се вклучуваат на пазарот на трудот во услови на ковид криза се одлучија да бидат храбри и да станат, како што велиме ние, сам свој шеф. Така е. Спомнавме за тоа дека голем број од фирмите пробува да го скокнат тој момент на сив момент на тоа колку време смеат да ги држат, која е минималната плата, ги експлоатираат, која ќе помине или оној тест период ги отпуштаат луѓето само за да заштедат и така натаму и така натаму. Има една кампања која што се вика Мој труд, мој права и тоа е таа има за цел за информирање на младите луѓе како да си ги чуваат правата кога ево прашање работниот однос, работодавачот и така натаму и така натаму. Можете сите информации за таа програма да ги најдете на www.мојтрудмојправа.мк. Тоа е една алатка, значи цели версија е така направен да ви даде точен податок за што сакате да дознаете во врска со тоа. Направивме една анкета која што ја направи Адем од Тетово и Алмира од Скопје во однос на
невработеноста, искуството при вработување и зошто мислат луѓето на терен дека не може да се дојде до работна позиција. Да дзирнеме. Përshëndetje, e jam Adem Jashari, jemi sot në qytetin e Tetovës për t'i pyetur të rinjt mbi problemin e papunësisë. Tani do të kalojmë nëpër qytet për t'i dëgjuar mendimet e bashkëpunëtarëve të mi. A kanë problem të rinjt në Maqedoni me papunësinë? Po, mendoj se të rinjt kanë problem për papunësinë. Sot të rinjt tanë krijnë universitete, ndash privat, ndash publik, edhe probleme kanë shumë papunësinë. Por arsye se në politikë sot shifën shumë njohësia. Persona të cilët kanë njohësi arrin më njëherë më punësu. Tërsa persona të cilët nuk kanë njohësi, nuk arrin më punësu. Sepse tani është një problem kyç papunësia në vendin tonë. Edhe unë e kam përfunduar studimet dhe nuk mund gjej. Falë papunësisë në Tetovë është ndoshta mbi atë 50%. Ka asgjë, po dihet sepse shumica e të rinjve duhet të kenë libreza partijake ose duhet të kenë aktivist të ndonjë partije të caktuar për të punësuar. Definitivno mladjet se suočuvat со проблемот за невработеност. Причината е недоволната доверба во младиот кадар во нашата држава. На, тешко. Соске си када со мислиња? Меѓенаво, по повеќето са помаретани. Никој на мангела не га се чивал, например, кивути. Па сега време на пандемија и нема многу работа. Ма дома ме пијат, ме интервјуваат по сај пркет па посис де мигрантите, ќе ми акома на чедр читети за Тетовза, да шојм на чов се да мурдеми да гјем до ние студент пар то пјутур да пар тапаре да мендиме да тюре. А мендони се луан рол шкала арсин? Шкала арсин ми нормалиш се луан рол, па си професионалот од дишме кар коин шкала арсин ми ми да лард. Тани диплома пар мендиме тим диплома конкурс вледам арсин. A keni kryer në një shkollë, dhe me thënë? Po, po. Qfarë shkollë keni kryer? Shkollë, keni ekonomisë, që është ta. Unë jam politikolog, për shkak se profesioni politikologu lidhet me sektorin publik, për shkak në një politizimin, do dhe maty ku jam, por vazhdoj dhe me thënë të mere me projekte individual. Nuk mund të për shembul unë si profesor i gjuhës Shqipe të punësohëm si profesor i matematikës, sepse këtu vim konflikt. Ju personalisht, cilin sektore shihni si opsionin më të sigurt për punësim, ata privat apo publik? Po realisht na gjithë po mendojmë se sektori privat është më i shëndetshëm. Do të thënë në Maqedoninë e Veriut më të sigurt për punësim është sektori privat. Pa diskutim ose shtetërore është më e sigurt. Nisëm tek ato ka privatnë, državni. Иста приказна. Треба врски, треба партиска книжка, треба не знам ова, треба не знам она, секогаш истата приказна и некоја работа која се кажа толку многу пати, наверојатно и така. Костов, тебе те чекам. Кажи ми, дали мислиш дека при изборот на образованието кај младите ја земаат воопшто, како се кажа, предвид понудата на пазарот. Прават ли некоја стратегија пред да се образуваат твоите колеги, твоите другари, пријатели, што би учел, што во моментов требаш за 4 години, што би се барало? Па, Вакселе, јас искрено мислам дека не го земат ово предвид, што е многу голем пропуск и на студентите, бидејќи како средношколец, тоа едно се развива како личност, така да нема многу избор, но кога се запишуваш на факултет, а размислуваш повеќе, треба да го земеш тоа во предвид, што нуди пазарот, што најмногу се бара, но исто така треба сам да си направиш замисла што сакаш да работиш во животот, бидејќи 30-40 години ќе го работиш тоа и не треба ти биде досадно на работа, треба само од себе да се градиш. А многу лошо тоа што студентите, моите колеги, претежно може би 50% од тие одат на факултет само да поминат 4 години. Ако се во некоја партија, потоа знаат дека партиски се вработат, или пак другото решение е заминување во странство. Значи,
он трга да се запасли, односно трга да се да заврши факултет, знаејќи дека факултетот нема толку многу да му придонесе при вработувањето, тоа е моментот. Да, значи паушално кога да заврши да, нешто, да заврши па некој таму ќе го вработи. Не знам зошто е тоа така. Не треба да биде така, бидејќи првенствено треба да мисли и да се гради сами од себе. Ако сакате директно можам да ви кажам, правевме анализи зошто сите што се надвор од Скопје за да бидат тука сами и да живеат труден период малце да го проживеат студентскиот живот. Во добро, има да тогаш од реалните анализи секој. Да, ама кога веќе доаѓа човек да студира тука на место да студира не знам право, може да студира на финки. Ама за едно семејство од Македонија може да си дозволи во Скопје да има едно дете, само тоа највише што го сакаат, тоа ќе го пуштат. Но муабетот е баш и ние се изненадивме кога ги правевме анализите, викам как, зашто дури лажат дека година, сега не сите, ја не го кажам, ама тоа сум со тој став дека треба да сме си реални, си и кажеме работите, дека студира и така натаму, тие паднале година, само родителите плаќаат. Само за да биде во друг град, во друга средина и така натаму. Сега и тие маници ги имаме. Ова што го праша него, значи, дали младите имаат и некоја мала доза на мрзливост? Ајде видиме и тука реални сега. Од едниот од говорниците на прилогот кажа, па секој си бира свој луѓе. Значи, видете, во приватен сектор веќе нема свој луѓе. Има најдобриот, го взимам или не го взимам. Тоа помина тоа време. Значи помина времето кога го зима братучиот на не знам кој, тие се пред 20 години се тие. Сега во моментов секој приватник сака за приватен сектор збор. Приватен сектор збор. Јас не сум имал искуство никогаш да работам, да работам како предприемач. И со сите со кои што се дружам, сите викаат, ако имаш добро дете, филјан дете, како сакаш да го кажеме, одма го вработи. Се случува луѓе да бараат работа, им понудите работа и не сакаат да работат? Често, многу често. Мене ми плачеле во агенција луѓе, ке дојде и ке рече... Да е било што да работам? Било што да работам. Тој што ми вика било што, значи тој парт највише бира. И секогаш е, ама те молам, немам леп да јадам, кој ке дојде, еве ти, утре почнуваш. Со кој автобус треба да дојам? Да. Ама тоа ми е далеку, па јас не можам ова, не... значи или немаш леп да јадеш или очигледно нешто тактизираш. Така. Треба сме искрени. Даниел, кажи ми повторно во ваша бранша, колеги, пријатели, другари, колку, нели, слобода на живење, семејство, пријатели влие врз одлуката да се остане во земјава и да се учи да се работи тука? Па јас мислам дека доколку нашите родители сметаат дека за нас е подобро да останеме во нашата држава и да го продолжиме животот и образованието, тие ќе не поддржат, а доколку го мислат спротивното, а ние сакаме да продолжиме надвор, да се градиме како личности, тие ќе се обидат да не задржат овде, а кога станува збор за пријателите и нашите сокласници, тогаш сите се соедно да заминеме надвор од нашата држава, таму да продолжиме да се градиме како личности. И јас исто мислам дека во моментов перцепцијата е тоа дека праиш ќе праиш само да не останеш тука, затоа што од ова полошо не може. Вие двајца сте пример за... Ама дали е тоа заради политизацијата или заради тоа што стварно... Значи, луѓето може да се изморени од многу процеси политички. Тоа е од се. Ама еден од главните услови е и невработеноста. Да. Значи не е дека е само политиката, не е дека е само лошиот квалитет работа, на живот, но размислува да надвор, ја тоа сакам да кажам. Но и невработеноста е голем удел има во тоа. Вие двајца сте добар пример, односно обратен пример од ова што го зборуваме сега. Може ли накратко да ни раскажете што вашата приказна? Пак сега да задржиме на претходното прашање. Да се задржиме. Колегите мои претежно со кого сум разговарал сите кажувале да во странство, значи тој не е битно дали студира да биде правник, дали студира да биде економист, дали студира во IT секторот кај што студирам јас, единствена цел е заминување во странство. Подобро ќе работел во Макдоналдс отколку да работи тука да се едуцира, да вложува во себе. Не знам зошто е тоа така, дали бидејќи ја гледа државата дека е во безлезност, дали се тие толку многу демотивирани што повеќе не се гледа самите себе за некој годни овде во оваа држава, што многу голема грешка. Еве, ние пример, никој на нас не ни помогнал тоа што сме решили да почнеме да се занимаваме со бизнес, односно со онлайн IT компанија. Никој не ни помогнал, никој не ни кажал, ај дечки, ние ќе ви овозможиме проекти, само работите. Не, него нашата пасија, нашата
едноставно сакаме да успееме да си бидеме, што би се рекло, сами свој газ и да вложуваме во нас и да останеме во нашата држава. Бидејќи тука ни се фамилијата, пријателите, роднините и се тоа не здружува колку може. Кажи ми, што се случи вие во која кампања усвари учествувате за да почне да отворите? Што се случи точно со вас? Вашата приказна точно, како беше? Најпрво имаме постојано многу курсови, но исто така посетивме и курсот на ЦЕФЕ, организацијата. Да, тоа ме интересува. Каде што ни го задржа нашето внимание. Во ЦЕФЕ организацијата тоа беше бесплатен курс, дознав од Данијел. Каде што се пријавив и јас, дискутиравме, имаше прекрасни обучувачи, каде што не потикна, на некој начин не мотивира доволно за да го направиме чекор. Е, сега, ако овек го направивме чекор, да имаме поддршка од многу луѓе, натаму останува нас. Значи, вие си го посетивте, бевте во ЦЕФЕ, посетивте тоа, оттаму се мотивиравте за да направите... Да, и научиме многу корисни работи, не само што се мотивиравме. И препорачувам на сите млади луѓе, што верувам дека секој млад човек има слободно време, да посети такви видови на курсови. Ти работиш во Code for You? Да. Така. А ти? Исто, значи да. Ви устари си имате... Ние сме двајцата овде што сме во Македонија, плюс така работа уште двајца наши другари, ако можам да ги поздравам. Како не? Дени Михайлов и Леонардо Димитров, кои што моментално живеат во Германија. Вие си оформивте код форум? Да, ние четворицата, да. Веб дизайн, предпоставам, работите? Веб сайтови? Да, веб сайтови, веб апликации, софтверски апликации, се што е поврзано со IT. Да, исто така и сме хостер, провайдери и домени реселери. И вршиме некои делови од видеопродукција. Се. Да. Сам свој мајстор, како се каже. Па да. Кусо би дудал, колку сме назад, а треба да гледаме напред. Во моментов толку брзо се менува светот, да сега више дипломата ја спомна небитно е. Например, еден Google сега рече, ќе почнеме и 14 годишни плюс со добри компетенции да вработуваме. Значи, факултетите веќе се под знак прашалник уследниве изгуби смислата на толку брзо се менува таа индустрија. А ние збориме дали државно или приватно. Дали разбирате колку нашето општество мора драматично брзо да се промени? Ќе го промениме. Со вакво размислување. Ваквите технолошки гиганти ќе ги цицаат сите потребни деца со компетенции доколку не направиме они тука да направат свои компании. Ние подитно мора да реагираме за тоа. Јован, кажи ми, што други обуки нуди ЦЕФЕ? Првенствено за тебе редот, шукер. Тички како Данијел. Значи предприемачки обуки првенствено. И она што ние го работиме или го придонесуваме за нашиот општество и во светски рамки, бидејќи ЦЕФЕ е методологија која што 30 години развива економија на цел свет и со вас зборчето развива тука, сакам да го задржам. Да, бидејќи ние сме земја во развој, така. Значи не сме 50 години. Развиена земја, така тука сме земја во развој, така во транзиција. И сакога е нешто во развој, нели тука требаат луѓе кои што ќе развиваат нешто. Така, значи ние можеме до утре да правиме муабет дали има вработување или не, така, но некој треба да ги направи тие работни места или треба да ги направи квалитетни. Некои тие работни места, за луѓето да имат интерес да одат на тие работни места. Еса, ние што правиме, што кажеш, или какви обуки правиме, едноставно да ги изголемиме компетенциите, да оформиме, еве, како сите нас предприемачи или луѓе кои што работат во институции, да знаеме, да бидеме компетентни на кој начин да правиме вредност од она што гледаме како проблеми или од она што гледаме што недостига на во обштеството или на пазарот. Така да, тоа е филозофијата. Најважно дека земја во развој, кога сме земја во развој, ни требаат луѓе кои што ќе развиват, ќе креираат нешто. Александр. Сакал само се надоврзам. Како држава, ние немаме направено конкретна анализа во овие 30 години, што е тоа што бара пазарот на труд и што е оно што треба ние да продуцираме како кадри. Тоа треба биде подобна алатка. Бидејќи, еве конкретно во високо образование, ние имаме 25 високообразовни институции. Секоја високообразовна институција вие имате правен факултет, вие имате економски факултет. До кога ќе продуцираме еве правници, економисти и кадар кој што можеби не е потребен на пазарот на труд. Поради тоа мора да се направи линк помеѓу она што е побарувачката на пазарот, бидејќи имате вие и многу слободни работни места и работни позиции во држава. Меѓутоа немаме квалификувана работна сила
која што ќе ги завземе, да кажеме, тие позиции. А стандардот и придонесите и платите, тоа е сосема друг проблем со кој што се сочуваме ние како држава. Меѓутоа, од една страна вие имате и слободни работни места и работни позиции, еве како што кажувате и вие. Меѓутоа немаме професионална работна сила со соодветни компетенции која што ќе одговори на работните задачи и она што се соочува нели самиот работодавец. Секоја компанија што дошла кај нас ми бара работници. Значи ја многу ги сакам IT профилите и тоа е иднина све, ама за жал тоа е само една индустрија, а во оваа држава има многу други фабрики кои што имаат потреба друг тип на компетенции. Во оваа насока како представник на институција можам да кажам дека Агенцијата за вработување на Република Северна Македонија изработува анкета за потреба од вештини на пазарот на трудот секоја година во рамките на оперативните планови. Врз база на таа анкета и на нашите искуства од работодавачите и невработените лица креираме оперативни планови кои што се имплементираат секоја година и можам да кажам дека младите лица учествуваат во голем број во овие оперативни планови, така за 2020 година дури 66,8% од вкупниот број на учесници не беа млади лица до 29 години. Во контекст на МАВЕТ-от спроведувавме и обуки за напредни IT вештини и тука имавме дури 100% искористеност на нашите обуки, што покажува дека навистина тоа што е барано на трудот е атрактивно за младите лица. А добро, има слух образованието, гледајќи ги примерите во однос на што треба малце да расшири, што треба да зголеми, што треба да намали, може би квота некоја и така натаму. Или тоа е, таа анкета се прави, вие си ги добивате резултатите, може би се објавуваат или не и тука. Да, ние имаме контакт со Министерството за образование, исто така таа анкета која што ја правиме, ја доставуваме и до НИФ. Меѓутоа, таа анкета представува база за креирање на нашиот оперативен план кој што содржи активни програми и мерки за вработување и услуги на пазарот на трудот. Тука во кариерните центри ваквите анкети треба доле да се пласираат кај професорите кои што ќе ги усмеруваат правилно деца. Кусо само една интересна податок чисто да знаете. Од стручните образование, колкава е дупката во Македонија за да разберете за што се работи. Највеќе се запишуваат медицина, туризам, уште една веша. Сите останати стручни образования легуваат во 13 до 15%. Се замислете колкава е дупкава, значи збориме за едноставно нема деца, има по 5-6 деца во класовите за стручно образование. Како ние ќе одиме? Исто, тука е најголемиот проблем. Мораме да бидеме инклузивни кон професиите. Или некои професии се вреднуваат премногу, некои професии не се вреднуваат. И тука е нели интересот и желбата каде додат или не. Да, некој што треба да мести плочки за саат време да плаќаме како во Лондон 200, 300, 500 фунти да дојде да го замолиш, ти пукнала цевка. Нема човек за две недели ќе ти дојде и ќе кошта 250 евра. Кога ќе кошта, иначе ќе пливаш дома. Ќе се доведуваме до таа ситуација затоа што неправилно си помагаме сами на себе. Клучот е во кариерните центри, во основно и во средно. Така функционира тоа во други држави? Сегде го има тоа и посветени професори секогаш ќе се појават, кои што ќе сака, ќе му напре правилен тест на момчето и ќе му рече ти мораш вамо да идеш. За ова те бива, нема да се трошиш. Правилно ќе ги усмерат, нема сите да идат во една точка, во еден фокус, него ќе се прогресира. За жал тоа е споро, ама ова е голем системски проблем кој може да се надополни, може би за 10 години. Бидејќи една генерација е 4 години. Секоја следна е пак 4 години. Да не го занемаруваме и фактот дека 98%, тоа беше анализа од пред некоја година, од средно образование учениците се запишуваат во високо образование. И тука е гапот кој што се случува во делот на стручното образование, кое што е занемарливо исто така како што каже колегата дека одредени професии не ги превземаат учениците да се надградуваат или да се преквалификуваат во одредени професии во делот на стручно образование. И ние продуцираме високообразован кадар кој што можеби и не е толку потребен на пазарот на труд, а од друга страна стручното образование го затоа што сите тие што се запишуваат мал е процентот што завршуваат. Така? И сега имаме дупка на тие што не завршиле и пробале они, иделе. Наместо иди подобро стани добар во своите, имај добри компетенции, подобро ќе работиш. Се лажеме. Дајте да си кажеме или факултетите мора подитно да речат толку ми е квотата, не може повише. Нема да има избор, ќе мора да оди негде на друго место. Тоа мора подитно да се. Тоа е стратегија на државата. Ние можеме до заутре да збориме за како треба, но ако тоа не се направи, не сум компетентен за тоа, ама гледам на терен што фали, значи фалат работници.
Оваа струка е феноменален пример дека тука се се бара и добро платено. Ние мора тоа да го направиме и во другите струки. Имаме ситуација каде што 17-18 илјади млади момчиња во моментов произведуваат колку цело земјоделие во Македонија. Така. Толку извозот, е, тоа е... Во 2020 година 22.000 млади луѓе добија помош од ЕУ, од 6.000 од нив се вработија, а 1.200 млади луѓе беа вклучени во активните мерки за вработување. Тоа е така наречената младинска гаранција, не знам дали сте запознаени. Имаме еден прилог, односно моја сторија од Александар, кој што искористи таа младинска гаранција и направи своја фирма. Да видиме за што стана збор. Здраво, јас сум Александар Џо, роден во Скопје, имам 24 години. По професија сум магистр по економија. Завршив средно економско и дипломирав на Универзитетот за туризам и менеджмент на економскиот факултет. Уште од кога знам за себе, моја најрана возраст се занимавам со музика. Завршив нижо музичко, каде што на моји 15 години го направив мојот прв бенд. По една година подоцна имавме и нашата прва свирка, која што не беше баш најдобра, али бевме најсрекните луѓе на планета. На тој настан, иако не бевме најдобри, сватив дека музиката ќе биде едина ствар за мене, кој што ќе сакам да продолжам до крајот. Уште за време на моите студии барав работа да најдам во мојата област. Најдов неколку работи во кои што не се пронајдов во ниту едно од нив. А во меѓувреме имав своја аматерско студио во кое што снимав и продуцирав. Како што поминуваше време, јас се повеќе се задржував во моето студио. Во меѓувреме дознав од мој пријател дека агенцијата за вработување нуди парична помош за отварање на свој собствен бизнес. I can see in your eyes. Информацијата што ми ја даде мојот пријател ми се виде многу интересна. И решив да направам едно мало истражување околу неа. Така дознав за младинската гаранција и решив да пробам. Зашто да не? Иако навидум изгледаше невозможно, сепак со помошта на младинската гаранција, јас успеав да отворам фирма. Отвори фирма за оно што најмногу го сакам, лего во музичката индустрија. Работам со снимање на аудио и издавање на аудио материјали. Ова е мојата успешна сторија. Како што слушнавте, иако сум магистр по економија, моето занимање е сосема различно. Со ова ги охрабрувам сите млади да бидат упорни и да ги следат своите соништа. Нека пратат што нудат институциите, затоа што успехот ги следи упорните. Верувајте во себе. Now I know how sweet dream it could be. Бојана, што е младинска гаранција и како се користи таа? Вака, Александар беше еден од оние позитивни примери на млади лица кои што се одлучија да се вклучат нековид позитивни, да, во предприемништвото, да станат сами своји газди. Ова го возможува гаранцијата за млади, односно мерката самовработување предприемништво,
За оние што не знаат што е гаранција за млади, Република Северна Македонија е првата земја која што не е членка на Европската Унија, а ја имплементира гаранцијата за млади успешно веќе 3 години. Започнавме во 2018 година како пилот проект во Струмица, во Гостивар и во Скопје. Бидејќи имавме успешни резултати, ја имплементиравме на целата територија на Република Северна Македонија во 2019 и 2020 година. Како функционира младинската гаранција. Целта на овој проект е младите лица до 29 години, кои што прв пат влегуваат во евиденција на Агенцијата за вработување на Република Северна Македонија да бидат вклучени во некоја од активните мерки, како што е случајот, например, со Александар во самовработување, во некоја обука или пак да бидат вработани во рокот 4 месеци. Успешна е младинската гаранција, доколку 30% од младите влезени лица во овој проект успешно излезат во рокот 4 месеци од истата, така што ние овие 3... Што да излезат? Да го почнат проектот кој што го замислиле? Успешно да излезат, значи да се вклучат или да се вработат, или да се вклучат во некоја од мерките кои што ги нуди агенцијата, кои што ја зголемуваат нивната вработливост. Например, да се вклучат во нека обука, како, например, обуката, да речеме, за напредни IT вештини, а потоа преко таа обука да најдат вработување. Тоа го сметаме некако успешен излез од младинската гаранција. Имам и бројки. Например, во 2020 година 25.482 млади лица до 29 години биле вклучени во младинска гаранција, а 7.197 од нив се вработиле, додека 1.249 лица биле вклучени во некоја од оние обуки кои што ви објаснив. Тоа се само обуки? Не. Нема тука финансиска помош некоја? Вака, станува збор за цел оперативен план за активни програми и мерки за вработување. Овој оперативен план се дели на активни мерки и програми кои што водат до директни вработувања и активни мерки и програми кои што ја зголемуваат вработливоста на невработените лица. Оние кои што водат до директни вработувања се, например, самовработување, предприемништво со отварање на собствен бизнес или субвенционирање на плати, каде што се дава финансиска поддршка од 19.000 денари за вработување на лица во одредена фирма. Тука најчесто ги поддржуваме вработувањата на ранливите категории кои што потешко се вклучуваат на пазарот на трудот, додека во делот на обуките нудеме обуки за занимања кои што се побарувани на пазарот на трудот. Ја споменав анкетата која што ја правиме за потреба од вештини на пазарот на трудот. Преку неја гледаме кои занимања им се потребни на работодавачите. На невработените лица им нудиме преквалификација. Тие можат да ги посетуваат овие обуки, да се преквалификуваат и да се вклучат потоа на пазарот на трудот, односно да најдат вработување онаму каде што се бара. Како му помогна на Александар конкретно, ме интересира? Александар за прв пат се евидентирал во Агенцијата за вработување на Република Северна Македонија и таму бил известен дека може да биде вклучен во оперативниот план кој што нуди одредени активни програми и мерки за вработување. Во случајот тој се пронашал во мерката самовработување предприемништво. Тој поминал обуки за да биде вклучен во истата мерка и добил финансиска поддршка од 5.000 евра за започнување на собствен бизнис. Доколку Александар имал, како да кажам, другар кој што заедно сакал да работи со него и да отвори заедно музичко студио, би можеле здружено да настапат и да добиат 10.000 евра и на тој начин да отворат и поголем бизнес. Доброто во ова е тоа што додека ги посетуваат овие обуки за самовработување предприемништво, младите лица, односно сите оние кои што се вклучени во овие обуки, се едуцираат како да направат бизнес план, да развијат бизнес стратегија и понатом имаме направена анализа дека нивните бизнеси се многу поодржливи на пазарот на трудот во однос на оние бизнеси кои што не се започнати со помош на оваа програма. Вие двајца имавте врска со ова? Да, млади се криво. Сега криво. Сега веќе ви е жал, признајте. Александар. Так. Би сакал да додам дека имаше ваква стична иницијатива од страна на Европската комисија, која што се однесуваше првично на европските студентски заеми, каде што голем број на студенти го искористија ова право, најчесто од земјите членки на Европската унија, за да можат да студираат одредени студии кои што се компатибилни најчесто и со нивното средно образование, каде што откако ќе завршат со своите студии овие така наречени кредити, после тоа преку банките како грантисти ги враќаа овие финансиски средства. Меѓутоа во делот на преквалификација и доквалификација само ќе се надоврзам, програмата Erasmus+, која што е програма за образование формално, неформално и формално, од
предшколска возраст па се до образование на возраст и го фаќа делот на стручното образование, каде што многу често дел од младите своите вештини и квалификации ги надградуваат или пак прават одредена преквалификација во делот на своите вештини и на своето знаење. И оваа програма како најодговорна програма во делот на образованието на ниво на Европа, каде што учествуваат 34 држави, 27 земји членки на Европската унија и останати држави како ЕФТА државите, Турција и Србија од 2019 е полноправна членка на програмата Erasmus Plus, како доказ дека е најуспешна во однос на кохезија во делот на образованието, која што е многу битна на ниво на Европа. Буџетот кој што за 2020 и поради 2027 година е дуплиран за разлика од период 2014-2021 и тој е навистина импозантен, изнесува 28 милиарди евра за овој 7 годишен период. Воопшто не е за подценување делот на образованието и кохезијата во делот на образовните процеси од предшколска возраст до делот на образование на возрасти, вклучувајќи го и делот на младите како посебен сегмент, меѓутоа и делот на спортот. И тука имате можности кои што ги нудиме и ние како национална агенција во делот на образованието, меѓутоа и извршната агенција во Брисел, кој што е одговорна за дел од овие програми од Erasmus Plus. Кога веќе падна збор, ме интересира, пандемијава ги затекна многу од луѓето кои што беа излезени надвор како студенти кои што бара работа, работеа, па после тој остана измеѓу, нели, кои што им заврши договорот, дали фирмата им се затвори. Што се случува со тие луѓе? Како се процесираат тие? Имаше доста примери со почетокот на пандемијата во месец март минатата година, каде што голем број студентите беа затечени во странство, најчесто во европските држави. Меѓутоа се случуваше да одредени професори или пак студенти беа затечени надвор од границите на Европа. Бидејќи програмата нуди дел на образование во високото образование не само во делот на европските држави, исто така и во делот на интернационализација надвор од границите на Европа. Се случуваше да одредени студенти кои што престанале нивните студии да се реализираат конкретно еве кажам во Италија, се затворија нели голем дел на исто така болници, локали, државни институции и така натаму, меѓутоа програмата Erasmus Plus сите оние трошоци и поддршката од страна на програмските офицери од страна на националната агенција беше тековна и на дневна основа. Така да оние студенти кои што останаа затечени во државите има одредени финансиски средства кои што ги покриве програмата Erasmus Plus, меѓутоа тие што успеаа да се вратат во матичната држава и доколку продолжиа со своите студии да ги тераат онлайн или пак од државата останале затекнати одреден месец, да кажеме, еден месец и после тоа продолжиле со своите студии да видат онлайн, овие финансиски средства се покриваат од страна на програмата Erasmus Plus, со тоа што не оставаме ние како национална агенција, меѓутоа и првично Европската комисија не остава да студентите од свој џеп, да кажеме, потрошат одредени средства кои што не би биле eligible на крајот. Што значи сите студенти кои што се вратија продолжија со своите студии, вонредните трошоци ќе бидат покриени, оние што останаа во странство исто така и продолжија надвор од временската рамка регулирано со универзитетот, тие средства ќе им бидат исто така покриени. Така да не се соочивме со доста проблеми, меѓутоа на дневна основа ги решавме и сметам дека веќе сме во една фаза каде што се надевам оваа година сите овие проблеми веќе ги надминавте, имаме искуство, меѓутоа имаме и поддршка од страна на колегите од DGAC, односно Генералниот директорат за образование, култура и аудиовизуелни политики од Брисел и исто така од извршната агенција од Брисел. Бојана, има ли, сигурно има, само кажи ни ја, точната бројка на невработени млади лица во Македонија? Да, вака, Агенцијата за вработување на Република Северна Македонија води административен податок согласно законските прописи, односно согласно законот за вработување и осигурување во случај на невработеност. Според нашите статистики, заклучно со 31.1.2021 година, во Република Северна Македонија има 37.890 млади невработени лица, активни баратели на работа и 15.212 млади лица до 29 години пасивни баратели на работа. Податоците во Државниот завод за статистика и ЈАВРМ се различни. Да, различни се, затоа што се разликува методологијата на обработка на податоците. Државниот завод за статистика води стапка на вработеност и прави анализа по пат на анкета на работна сила, додека ние спроведуваме, тоест водиме административен податок на невработени лица согласно закон за вработување и осигурување во случај на невработеност. Овие податоци се разликуваат во сите земји во Европската унија. Значи тоа не е случај кај нас. Едноставно методологијата
е различна на која што се обработуваат податоците. Така. Јован, кажи ми, се користат ли поволностите што, не знам, обуки, усовршување, кои што ги нуди АВРМ, ЦЕФЕ и Националната агенција од страна на младите доволно? Има ли просто уште тоа да се популаризира, за да се дознае? Треба да се промовира. Тоа е клучниот збор. Повторно но... медиумите се криви. Во секој епизод медиумите ги ноѓаме како виновници, што и така е до негде, пошто не е доволно заголислива тема за да се популаризира ова. Може би различни методи, може би различен метод на промоција, ма како и да е, значи луѓето кои што ги користат, кои што виделе можност таму, имаат и добивки. Значи јас сум сведок на многу луѓе баш и со некои од колегите пред нели тука да влеземе, зборувавме дека еве јас сум од 2007 некаде веќе со програми на Европска унија, проекти, јас сите што ги запознавам еве низ Европа, јас не знам некој да е невработен или во секој случај се отворил фирма или нешто. Така да пак ќе кажам, има недоволно информации, но и некојаш пак за некои луѓе пак ќе кажам, она се кој што првите си ги дознават, се попроактивни, така се повеќе заинтересирани. Затоа викам, може би треба повеќе и на други луѓе да се кажи, или па добри примери се споделуваат, за да може другите да ги прифатат. А моментално ние нудиме обуки за социјално предприемништво, за бизнис вештини, тие ќе бидат некаде на крај на година. И веќе сме, како да кажам, задоволни дека многу има интерес за тоа. По средните школи, по факултетите, исто и луѓе кои што или не пратат по медиумите, има веќе заинтересирано за да стекнат некакви вештини. Еден пример, ако може да дадам, во за пандемијата што го спомена, имавме баш еден случај на девојка од Албанија, која што ни беше на интернационална обука во Турција. Тоа беше обука за предприемачи. И сега таа се вработи, но во Италија, во компанија за извоз на холандско ѓубриво, ако кажеш, четврта земја, више не може да пратам више кај гранит, марбол, како беше тоа? Мермер, да, такви ствари. И сега компанијата, нели, со пандемијата, се запира извоз, така, малку не дека пропаѓа, но испуштаат вработени, девојката останува, нели, во Италија, заглавена, без работа, и си отвора своја фирма. Фирмата не е за извоз, нели, на гранит, но за услуги поврзани со во тој дел. Така, значи, искуството што го направила, била како можност дека епа чекај, зошто да седам, можам јас да направам негде кај што сум добра и кај што можам да ги правам нешта. Така да е поврзано со цела само тема. Исто и кај вас. Да, сите оние што ја користат овие меѓународни програми. Не само Erasmus Plus како програма, Хоризонт 2020, студентските Student Loan Guarantee и така натаму, голем број од нив, да не кажам, може би 100% веќе, кога ќе завршат со своето доусовршување, кога ќе имаат меѓународна димензија во делот на своето работење, во делот на своето одицирање, најголемиот дел веќе имаат одреден предприемачки дух, знаат што бараат, знаат конкретно каде треба да ја побараат својата шанса во делот на вработувањето, имаат одредена насока која што се движат. Дарко, како функционира вработувањето? Многу пати сум кажал, ја ете одлучив да останам во мојата држава и татко ми остана без работа. Тешките години која беа, која нели сето тоа не се знаеше, ми немаше едноставно некоја сериозна економија и тоа ме изфрустрира буквално, ми направи да седнам и многу месеци да размислам што е систем, како да помогнам, како да вратам, како да му најдам информација на татко ми да се вработи, нели, така почне. Сватив дека ќе дојдам и до тој дел, значи сватив дека можам да направам некаква платформа која е транспарентно, јавно, бесплатно ќе им понуди на луѓето нешто што ќе им помогне, нели. Јас не сум измислил ништо посебно, ама го направив во Македонија, тоа што е моментално е вреден. Бесплатно да може било кој да постави CV, да аплицира и да било кој работодавач добие CV и да рече да или не. Јас не ги терам луѓето да имаат подобри компетенции, тоа зависи од нив, од нивните семејства, од предуслови и така натаму. Ама моје да направам информација како да добијат. Денеска да има, не знам, 500 работни места и онда бира кај да аплицира. Негово право е, тоа е двострана улица.
И успеавме во тоа. Еве 17-та година веќе, бесплатно место кое што не е единствено, но е Работување по... КОММК беше, така? Точно, да. И во моментов ние сме, имаме и акционери кои што се најголемите во свет. Монстер, ако некој слушнал, тоа е буквално најголемата американска компанија во свет, која што е на секаде ни светот. Има преку 50 и нешто држави во една компанија. Они се во Македонија преку нас. Јас сум среќен дека успеавме до тамо да стигнеме, што значи мојата мисија направена. Е, сега, тука на ова би додал само дека без разлика колку и да е тешко, предприемачот го наоѓа патот. Значи, колку повише го стискаш, тој ќе излезе од негде. Значи, ни еден успешен предприемач кој што е планетарен, да го речеме, ниту факултет размислувал, ниту него мислел од различни побуди да создаде нешто. Пориви, така е. Е тоа е. Сега, факултетот е супер, но луѓето мора да се снајат ако не може, например, сега он завршил биологија и гледа дека седи 15 години без работа и сега државата е крива. Се извинува, ама не е државата крива. Крив си самиот што не си се прилагодил. На време. Не караат луѓе за ова што го кажам, но дајте, сакаме да живееме квалитетно или сакаме да збориме, ние сме најдобрите на планета. Значи, многу е различно. Ако сакаме да збориме, најдобрите, супер, сами ќе се седиме. Јас сум дипломирал или имам докторат, супер. Ама ако немаш работа и тоа не е во функција стајано, мора да се прилагодиш, подитно. Така да јас, како крај на овој муабет, само ќе кажам совет до родителите. Видиќи, клучот е во нив. Родители, ако сакате да не создадете болни генерации, немојте да им кажувате на децата за 200 евра, немој да работиш. Вистината има две страни. Економијата е толку е слаба е. Ама па му правиме на собственото дете, му правиме поголема штета, ако му речеме седи дома, ја ќе ти давам пари. Е, напротив, тој нема ни информации да има, нема ни компетенции да има, нема ништо да има. Така да ова е мој совет до сите родители, борете се за своите деца да влезат во кругот на бизнисот. Затоа што вистината има две страни. Не се битни 200 евра, битни се информациите кои што он ќе дое. За пола година, година ќе видат 500, ако е добар. Си знамообетивме, јас имам уште многу прашања. Само на кратко ме интересира, во, сигурно имате осет за време на пандемија, како се зголемија невработувањата, се намалија невработувањата, во кој сектор се случи тоа? За сите ова прашања, обшто. Нормално. Шо ги имам, извини, шо доаѓаат најмногу удрено гостителство, бидејќи апликациите што ги гледаме, страшно е тама, значи едноставно немаат работа. Луѓето аплицираат на сите можни места и во сите индустрии. И ако може некој да им помогне, мислам, стварно добри дечки се сите и девојки, нели? Апсолутно треба да им се помогне, на нив е многу тешко сега. Тие индустрии најмногу се удрени. Угостителството е страшно. Специјалните бројки од Агенцијата за вработување говорат дека по основ на прекинот работен однос во времето на пандемијата, значи од 23.3.2020 година, а закошено со 31.1.2021 година, околу 18.000 лица останале без работа, имале прекин на работниот однос. Сигурно сите сме афектирани, јас и вие сите, со пандемијата, луѓе останаа без работа, така некој може би направи нека работа. Знаеме дека сектори многу добро цветат, знаеме дека богатите луѓе, најбогатите го дуплирале за 100% или 200% богатството, но сепак вакви работи ќе се случуваат и во иднина, дали пандемии, дали кризи, што и да е. Пак ќе кажам, клучното е ние како излегуваме од тоа, дали учиме нешто, дали се надградуваме, дали излегуваме со повеќе вештини, со повеќе компетенции или едноставно само бидејќи такво време и доаѓа. Во IT секторот мислам дека се зголеми. Да, драстично се зголеми профитот во IT компаниите е зголемен. Зошто сега тоа така, бидејќи некои компании размислувале долгорочно и се рекле добро да има пандемија, но целиот свет оди во тој онлайн свет и се прилагодиле. А сега во Македонија, да земам во Република Македонија, некои компании што биле многу успешни, кога дојде COVID-19 кризата, тие пропаѓа. Зошто е тоа така? Не се прилагодиле. Значи, светот 2021 година сме светот оди онлайн. Ништо не е повеќе физичкото, станува дигитално. Не знам зошто компаниите не сакаат да се прилагодат, не сакаат тоа да го признаат дека така е, дека светот моментално е онлайн и дека секој твојот продукт дали е физички или е некоја услуга, било што може да види од било каде.
но доколку има лаптоп и интернет или пак телефон. Затоа, компаниите многу страдаат и многу паѓаат во банкрот и одма се жалат државата е крива, државата е вака, не може државата на сите да помогне. Тоа е факт. Еве еден пример, Тесла кога дојде со производ на електрични автомобили. Дали компаниите како што се Мерцедес, Ауди, БМВ банкротираа? Не, туку се прилагодија, копираа бизнис план на подобриот и така станаа светски компании. Суватари, уватари. Дечки, мислам дека доволно беше за денеска. Ви благодарам многу на гостувањето. Прекрасни бевте. Еден куп работи, кажам. Се надевам дека помогнавме на многу луѓе да им се разјаснат работите. АВРМ е тука, вработување е тука. Тука е Националната агенција за европски образовни програми. Тука е ЦЕФА Македонија. Јас за крајот само би ја подсетил, има една работа што се случува, тоа е Euroquision. Тоа е младински образовен форум со поддршка на Европската унија, организиран надпревар во знаење за Европската унија, насловен како Евроквизија. Првиот круг на квизот ќе се одржи онлайн на 3 март, а финалето од тројцата најдобри говорници ќе биде закажано за 12 март. Отидете на mov.mk или пак на пејџот Euroquision за да ги видите сите детали. Следната епизода имаме повторно една сомнителна горка тема која што јас на драго срце би ја разговарал затоа што мора да излезе на површина, а тоа е миграцијата. Довидување до следниот вторник, се гледаме. Чао.